إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحباء. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Благодарност секогаш од секогаш и за секогаш му припаѓа на Господарот на сите светови. Салаватот, селамот, мирот и спасот му припаѓаат на неговиот најизбран пејгамбер и миленик Мухамед саллаллаху таала алейхи ва саллем, на негова чесна фамилија, асхаби, табеин и сите следбеници на овој дин кои го следеле, го следат и ќе го следат до судниот ден и потоа. Поштувани драги браќа, со помош на Аллах Азе во Джелле и со помош на нашето скромно знаење, сакаме да се подсетиме за пет вредности кои ги поседува денот на џума. Ние знаеме дека денот на џума е посебен ден, одликуван со бројни вредности и карактеристики. Неговата величина е изразена и во Аллаховата книга Куран, каде Аллах Азза ва Джелле објавил посебно суре кое го носи името Сурету Ал-Джумуа, поглавје за џума. Меѓутоа, сакаме да ви презентираме и пренесеме еден веродостоен хадис кој го пренесува Имам Ахмед, а шех Албани го оценил за добар хадис, дека денот на џума покрај бројните вредности, својства и особини кои ги има, денот на џума има пет одлики посебни кои ги нема во ниту еден друг ден освен во денот на џума. Па затоа да се подсетиме на овие пет одлики на денот на џума, пренесува Ебу Лубаб ибн Мунзир дека пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем рекол: Сејидул ејами инда Аллахи јаумул џума, денот на џума е господар на деновите, ва азамуха индаху, и тоа е најголем ден кај Аллах, ва хуа азаму инда Аллахи мин алфитри ва јаумил адха, тоа е поголем ден кај Аллах джалле джалалуху од Курбан и Рамазан Байрам. Фихи хамсу хилал, овој ден има пет особини. Фихи халек Аллаху Адаме, овој ден, ден на џума, петок, е ден во кој Аллах Азза ва Джалле го создаде на Адем алейхи салам. Ва фихи хубита иле ард, и тоа е ден во кој го спушти Аллах Азза ва Джалле на Адем на земјата. Ва фихи тавафаху, и тоа е ден во кој Аллах Азза ва Джалле го усмрти, му ја зеде душата на Адем алейхи салам. Ва фихи саатун, во тој ден постои час, нема човек да го замоли на Аллах Азза ва Джалле за нешто, а тој да не му даде, освен ако не моли за забрането. И пето, ва фихи такуму саа, и во ден на џума, во петок, тоа е ден во кој ќе се случи часот, кијаметот. Овие беа пет одлики со кои се одликува денот на џума. Ма мин мелекин мукарраб, вала сама, вала арба, вала ријаха, вала джибал, нема близок мелек, ниту земја, ниту небо, ниту ветер, ниту планина, ниту море. Вахунна јушфикна ми јаумил джума антакуме са, а да не стравуваат од денот на джума, дека тој ден е ден во кој ќе настапи часот. Го молиме Аллах Азза ва Джалле секо оној кој ќе го послуша или сподели ова видео, да му се пиша севап и награда на кантарот на добри дела на судниот ден.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها.